Почитувани, владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев превземаат сериозни стратешки чекори во обезбедување на чисти еколошки енергенси и зголемување на енергетската независност. Со потпишување на меморандум за соработка на АДСМ и АД Национални енергетски ресурси со компании од Република Грција, Република Северна Македонија ќе стане дел од проектот за изградба на терминал за течен природен гас на 17 километри од Александрополи, за складирање и гасификација на течен природен гас со капацитет од над 5,5 милијарди кубни метри. Нашата држава учествува со 25% од гасната централа на природен гас во Александрополи, која е 800 мегавати. Проценетата инвестиција во оваа електрана е повеќе од 380 милиони евра. Во инвестиција во гасниот терминал предвидено е да имаме учество од 10% од вкупната вредност од 370 милиони евра. Според планот, до 2023 година во употреба треба да бидат ставени и гасниот терминал и гасната станица. Со овој сериозен капитален проект создаваме можност за трајно и стабилно снабдување со природен гас за државата, од каде потоа гасот ќе се дистрибуира понатаму во регионот. Оваа инвестиција обезбедува капацитети за сигурно и стабилно снабдување на земјата со гас, без никакви ризици во последните 15 години. Со овој проект, наместо нашата држава да биде присутен само еден извор на гас, сега отворена е можноста да добиваме снабдување од повеќе различни извори, како гасот од Соединетите Американски Држави, Блискиот Исток и други. Ова значи сигурно и безбедно снабдување со природен гас од различни добавувачи. Природниот гас е исклучително корисен енергенс, бидејќи неговата употреба има широк опсег во домаќинствата, индустријата и сообраќајот, вклучително и производството на електрична енергија и топлина. Гасификацијата е клучна за економијата и носи придобивки и за граѓаните и за компаниите, но и за животната средина. Истовремено, овој сериозен капитален проект е потврда за партнерскиот однос на Република Северна Македонија и Република Грција, потврда за добрососедството меѓу двете земји. Владата предводена од СДСМ продолжува да спроведува одговорни државнички политики во делот на енергетиката. Остануваме посветени на инвестициите во зелени, еколошки и обновливи извори на енергија со цел да обезбедиме поевтини извори на енергија, здрава животна средина и почист воздух за сите. Благодарам.